Почитувани гледачи, добро утро и добро дојдовте во уште едно ново издание за оваа недела на емисијата 24 од Сесрце, со мене Мартина Проковиќ. Денеска ќе зборуваме за тема која што верувам дека ќе биде доста значајна и корисна за вас. Станува збор за намален слух. Со мене во студиото е доктор Сања Николова, специјалист за уво, нос и грло од Медика Плюс. Добро утро, добро дојдовте. Добро утро, добро ве најдов. Секогаш оваа тема верувам дека ќе биде корисна на гледачите и секогаш е добро да се слушне од време на време, што е всушност, што може да се направи кога станува збор или кога ќе се намали слухот кај луѓето. Меѓутоа, пред да дојдеме до на третман и до на решение каде што се наоѓа начин за да се поправи слухот, односно да можат луѓето кои што го изгубиле да слушаат повторно, би сакала начално да ги спомнеме кои се всушност причините за намален слух. Значи, причините може да бидат вродени и стекнати. Имаме дечиња кои што се раѓаат веќе со оштетен слух, меѓутоа може да биде и стекнато нарушувањето на слухот од раѓањето до целокупниот живот. Причините кои што можат да бидат заради оштетувањето на слухот, прво може да бидат генетскиот фактор, значи рецесивно, доминантно да се наследи од некој предок. Значи, може да имаме нормални родители да се роди дете кое што има нарушен слух. Меѓутоа, се случува уште во утробата на мајката, додека плодот се развива, поради различни штетни агенси, дали се тоа лекови или инфекции, од кои што заболува мајката во текот на бременоста, да дојде до оштетувањето на слухот. За време на самото породување, значи, доаѓа може да доведе до намалување на слухот, така да на 1000 новородени деца, едно до две дечиња се раѓаат со оштетен слух. Додека пак прерано родените деца, прематурусите, кај 100 прематуруси, едно до две дечиња се со оштетен слух. Од самото раѓање, нели почнува животот во надворешната средина, новороденчето доаѓа во контакт со различни агенци, може да се случи од одредени инфекции. Например, еден вирусна инфлуенца, односно грипот, за ушките мумс да доведат до оштетување на слушниот нерв, што се јавуваат како последица на компликација на самата болест. Значи, никогаш не се знае како може болеста да се искомплицира и да доведе, бидејќи имаат афинитет кон слушниот нерв, да доведе до оштетување на слухот. Исто така, било кој значи дел од слушниот апарат може да доведе до оштетување на слухот. Значи, едно зачепување на увото од ушна маса доведува до намален слух. Сите воспаленија на увото, акутни, хронични, ќе доведат до нарушување на слухот. Овој слух се означува како нарушување на слухот се означува како проводна наглувост. Бидејќи увото, надворешно и средно, се проводниот апарат. Го примаат звучниот бран и го носат до внатрешното уво, каде што треба звукот да се перцепира, односно да се настане негова конверзија од механичка, од механички бран во електричен импулс и потоа преку слушните патишта да се донесе до центарот за слух кој што се наоѓа во темпоралниот лобус од мозокот. Главно е да се каже дека увото е транспортниот механизам и преобразбата, нели, перцепцијата на звукот. Меѓутоа, анализатор на звукот, на звучната дразба е мозокот. Тука се анализира звукот и ние го разбираме тоа што треба да се разбере, нели, и да го анализираме целокупната природа, сите звуци кои што ги добиваме од природата. Значи, било кој дел од тој слушен апарат, ако затеј, ќе имаме оштетување на слухот. Значи, фрактурите на черепот, фрактурите на темпоралната коска, кои што се многу чести во денешно време поради сообраќајните несреќи, доведуваат до нарушувањето на слухот. Тоа е кондуктивната наглувост. Перцепторната е веќе оштетувањето на, ние викаме сензоневрална, на внатрешното уво. Значи, во внатрешното уво се наоѓа кортиевиот орган, кој што всушност ја перцепира дразбата. И тука се врши трансформацијата на звукот во електричен импулс, а потоа преку слушните патишта до центарот во мозокот. Е сега, самото воспаление на внатрешното уво или лабиринтит ќе доведе до оштетување на кортиевиот орган и посебно, например, акустичната травма, која што може да биде јака, бучава во одреден момент, во миг од секундата, експлозија, детонација,
да ги оштети клетките на кортиевиот орган и да имаме доживотно губиток на слух на тоа уво или на двете уши. Така да, исто така, било кој дел од слушните патишта да е зафатен, дали се тоа тумори и така натаму, ќе доведат до оштетување на слухот. И како посебен ентитет, морам да ја споменам старечката наглувост или пресби акузис, која што, како и сите дегенеративни процеси кои што се случуваат во телото со староста, така да стареја и кортиевиот орган и слушниот нерв, со што е нарушена, значи, проводливоста на звукот до мозокот. Така. Пред малку спомнавте дека оштетување на слухот се прават и за време на пораѓај, може да нели да се создаде и додека е бебето во утробата на мајката, да се оштети слухот. Меѓутоа, кажете ми како да се препознае, еве како мајката и родителите да препознаат дека всушност детето не слуша. Значи многу е тешко да го препознаат, меѓутоа може да се препознае бебенцето дека не слуша. Прво, во породилиштата, значи, се прави еден скрининг тест, тоа се отоакустични емисии, и оние дечиња кои што се родени со оштетувањето на слухот можат да се приметат. Тоа е една кратка процедура од 10 секунди, само го бележат импулсите кои што кохлеата, односто полжавчето, ги испушта. Во случај да имаме оштетување на слухот, полжавчето не испраќа такви сигнали, значи не можат да се забележат тие отоакустични емисии. Во тој случај, на ова детенце, на ова бебенце, треба да се направи БЕРА, тоа е испитување од евоцирани потенцијали од мозочното стебло. Тоа е веќе пософистицирано испитување. Го прават аудиолозите, за да може да се утврди точно дали детето слуша, има остатоци од слух или нема. И навремено да се почне со рехабилитација на тоа дете. Значи, прво, уште самото бебенце реагира на познат звук од мајката. Значи, на родителите, неговите најблиски, и да не ги гледа, ја врти главата од звукот каде што доаѓа. Исто така реагира на нагол звук, тресок, ако падне нешто, се скрши нешто, бебето ќе направи некое движење. Понатаму бебето почнува да гуга. Исто така да ги поврзува зборчињата мама, тата со одреден, значи со одредена личност или со одреден предмет. Кај децата кои што имаат нарушен слух, тие не можат да ги поврзат, значи одредено зборче со одреден предмет. Идеално би било кога вакво дете би се приметило уште на 3 месечна возраст, а веќе мора до 3 години да се примети дека тоа дете не слуша. Бидејќи прво што ќе приметиме кај децата е изостанок на говорот. Значи детенцето не може да зборува, а говорот ни е основа во нашата меѓучовечка комуникација. Така да ние сме социјални суштества, колку порано му се обрне внимание, значи се почне со слушна рехабилитација, нема да заостанува во средината во ниједен поглед. Значи, прво и основно, ако детето касни со говорот, треба родителите да помислат дека детето има оштетен слух. Значи, детето треба да одговара на одредени наредби. Донеси ми тоа. Играчката омилена знае да ја поврзе со одреден збор. Кај овие дечиња сето тоа заостанува и не одговараат на дразба. Значи, на звучна стимулација. Ако му кажете да направи нешто, тој не знае за што станува збор. Така. Кажите ми, кога станува збор, како што споменавте, дека може да се стекне, препоставам дека и кај децата можат после оние, после годинка или после две години да дојде до оштетување на слухот, од кои причини може да се случи такво нешто? Најчесто настанува, значи, после една вирусна инфекција, или, ви реков, многу е битно да знаеме за каков тип на оштетување. Добро. Дали е во проводниот систем или е пак сензоневрална, каде што опоравок нема. Значи, посебен ентитет во детската возраст е тој секреторен отит. Значи, се јавува како резултат на зголемен трет крајник. Добро. И како резултат на алергиска конституција на самото детенце, така да не е добра проодноста на слушната туба, значи од средното уво до носот. И настанува задршка на секрет во увото. Секој секрет во увото доведува до наглувост. Ако се примети на време, постојат методи, нели, за лечење, да, третманот на секреторниот отит. Меѓутоа, ако не се примети на време,
Од овој секрет кој што се наоѓа во средното ухо настануваат прираслици, адхези, кои што ги фиксираат слушните ковчиња и имаме трајно оштетен слух. Тука ќе направиме една кратка пауза да ги погледнеме рекламите, потоа се враќаме назад во студиото, каде ќе го продолжиме разговорот на тема намален слух. Блокмакс – ефикасен при различни типови болка. Од алкалоид. Победнички вкус со много витамини. Ново алпско млеко мултивитамин од Лјубљанска млекара. Македонска филхармонија, на острата ги сетилата за концертот со наслов «Враќање». Големиот пријател на Македонија, маестро Дорон Саломон од Израел, по долгогодишна пауза повторно ќе застане зад пултот со оркестарот. Солист е фантастичниот руски виолинист Сергеј Крилов, кој ќе го изведе најпопуларниот концерт за виолини и оркестар на сите времења од Феликс Менделсон. На програмата е и омилената руска симфонија број 10 од Дмитри Шостаковиќ. 23 април, дом на РМ, 20 часот. Македонска филхармонија, без зборови. Нов ефикасен лек кој подобрува услугата, поттикнува љубезност и зголемува учтивост. Користете го при секоја интеракција со пациенти. Контраиндикации не се познати. Добриот збор лекува. За подобро и модерно здравство. Кратката пауза, повторно сме назад во студиото, каде што разговараме на тема намален слух. Со мене во студиото е доктор Сања Николова, специјалист за ухо, нос и грло од Медика Плюс. Како што знаете, за сите оние кои што редовно не следат, од овој момент па до крајот на емисијата, ќе бидат отворени двете телефонски линии, ќе можете да не контактирате на 02-60-91-924 и 02-60-91-925 да поставите некое прашање, може би поврзано со темата. Кажете ми, Сања, доктор Сања, се извинувам, кога станува збореве, како што рековме, за оштетениот слух кај дечињата, би сакала малку да поразговарам и за кај оние повозрасните лица, бидејќи доста често кај нив, како што спомнавте, доста често се случува да се оштети, односно се намали слухот. Која е причината кај нив, како што спомнавте, за она старачка намалување на слухот? Старачката наглувост или пресбиакузис, причината се тие старечки промени, нели, во организмот. И веќе кај возрасни пациенти на 65 години, една третина имаат проблеми со слухот, а над 75 години веќе половина од жителите имаме проблеми со слухот. Прво треба да поминат 5 години за да може да се примети дека пациентот има проблеми со слухот. Како ќе го приметат? Прво, неговите најблиски ќе го приметат. Треба неколку пати да му го повторат зборот, за да ги слушне, да го покачат, да го повишат тонот на кој што зборуваат. И бидејќи прво се зафатени високите фреквенции, тоа е значајно за старечката наглувост, во зборот се изостануваат оние согласки кои што се звучни на висока фреквенција. С, Ч, Ч, Ш. Така да пациентот, кога слуша збор, ги нема тие согласки. И он слуша нешто како мумлање.
И затоа кога ќе дојдат, ми велат: ја слушам, ама не разбирам што ми зборат. Тоа е основно. Меѓутоа, ако соговорникот со кој што зборуваат има убав, јасен, разговетен јазик, тие го разбираат што зборува. Добре. И затоа ќе речат неговите домашни, тој слуша само тоа што му одговара, да, а не тоа што не му одговара. Или се прави дека не слуша за тоа што не му одговара. Така да тие се симптомите кои што се манифестираат, нели, ке ги приметат појачувањето на телевизорот, погласно, радиото, и постојано мораат да зборат, да го покачуваат гласот домашните, за да ги разбере домашниот кој што има оштетен слух. Така, всушност треба да зборуваме пократко, односно по-споро со цел и по-јасно за да не слушаат. По-јасно и по-споро за да не разберат. Да, е, сега, полесно ги слушаат машките гласови отколку женските и на децата, затоа што се на повисока фреквенција. Така, тоа не сум го знаела до сега. Кажете ми, што е со третманот, еве, да започнеме кај помладата генерација, односно кај дечињата? Значи, ако станува збор за нарушување на слухот, имаме глувост, тоа е веќе падот на аудиограмот под 95 децибели за говорните фреквенции. Тука веќе имаме практична глувост. Значи, во тој случај, третманот е, нели, што побрзо да се направи една аудиолошка рехабилитација, односно кај малите деца, сега, кога излезе кохлеарниот имплант, тоа е всушност електрода директно се става во внатрешното уво. Индикациите беа кај возрастни пациенти кои што имаат глувост на 18 години. Меѓутоа сега границите се на 18 месеци, дури и помалку. Значи, многу е битно што порано да се примети и што порано да дојде до рехабилитација, бидејќи дете кое што не слушало ништо, одеднаш кога ќе му вградите кохлеарен имплант и одеднаш ќе почне да слуша, за него сето тоа е нејасно. Не знае што слуша, па потребно да се развива постепено говорот. Значи, што порано се почне, значи се примети и адекватно се третира, толку подобро, за да може да има нормален социјален развиток и на училиште, нели, и во комуникацијата со околината, и развитокот на интелигенцијата, на емоционалната интелигенција, и за да функционира нормално во општеството. Тоа е во однос на глувоста. Меѓутоа, на глувоста, кога се јавува уште во најрана, нели, детска возраст, потребно е веднаш јавување, значи приметување, и веднаш јавување на лекар за уво, нос и грло, за да може да се утврди за каков тип на наглувост станува збор. Значи, во колку е проводната наглувост. Треба да се решава проблемот на надворешното и на средното уво. Значи, ако е увото за чистење, да се исчисти. Во колку станува збор за воспалителен процес, тој да се лекува. Имаме посебен ентитет отосклероза, тимпаносклероза. Сите тие спаѓаат во категоријата на проводни наглувости и со соодветен третман може да се подобри слухот. Во однос на перцепторната или сензоневралната наглувост, тука потребно е прво и основно, во колку се јави на едното уво, потребно е да се исклучи тумор на слушниот нерв. Добро. Значи, во колку се изолира еднострана перцепторна наглувост, веднаш треба да се направи магнетна резонанца на главата и мозокот, значи да се исклучи постоењето на тумор на слушниот нерв. Во колку се исклучи туморот, значи кај 40% не се знае причината. Добре. Зошто настанало оштетување на слухот, идиопатски и не може да се дознае. Е, во тој случај, значи во кога имаме перцепторна наглувост, особено старачката наглувост, таа оди на двете уши и обично со сличен губиток на слухот. Во тој случај единствениот третман ни е слушната амплификација, односно ставањето на слушан апарат. Добро. Така да, во зависност од степенот на оштетувањето на слухот, за секој пациент поединечно се прави, нели, прво аудиограм, да се види степенот на оштетувањето на слухот, а потоа се баждари апаратот за пациентот за кој што е наменет. Бидејќи се случува, значи, да дојдат пациенти и да речат: јас пробав слушан апарат од мојот комшија, меѓутоа ништо не слушав со него.
Значи, секој уво има различен степен да. На оштетување на слухот. Со тоа се става соодветен слушан апарат. Добро. Не може значи еден слушан апарат да врши функција за лесно оштетување на слухот и па за тешко оштетување. Значи, за секој пациент индивидуално се калибрира сега компјутерски, дигитални се слушните апарати и е соодветно за тој пациент и за тоа уво. Претпоставувам дека тоа е процес додека да се добие некој слушен апарат, че треба да иде претходно на неколку прегледи или? Значи, прво и основно е да се одреди видот на добра. Оштетувањата на слухот, да се направи добар аудиограм и не е сложена процедурата. Да се види дали е тоа реверзивно оштетување на слухот, ние имаме акутна глувост. Добра. Значи, тоа одеднаш пациентот станува утре дента со глувост на едното уво. Значи, дзвони телефонот, ништо не слуша на тоа уво. Овие, значи, акутната глупост е реверзибилна појава. Меѓутоа, може и спонтано да се повлече кај 65% од луѓето, меѓутоа, најбитно е третманот да започне во првите 24 часа. Значи, за да имаме опоравок на слухот. Во колку се закасни со третманот, и може да остане за секогаш. Значи, битно ни е да знаеме дали станува збор за трајно оштетување на слухот. Воколку е трајно оштетувањето на слухот, без разлика за каков тип, дали кондуктивна или перцепторна, во тој случај, ако не постојат медикаментозни или хирушки начини за третман на наглоста, да се даде слушан апарат. Слушниот апарат се ординира кај пациенти кај кои што имаме значи наглувост од помала од 40 децибели во говорните фреквенции. Значи, говорот нас ни се најбитни од 500 до 2000 херци и до 4000 херци. Тоа е она фреквенцијско подраче каде што се случува говорот. Така. А кажете ми, кога навие спомнавте дека кога зборувавме тоа за причините кои се за настанување одното за оштетување на слухот, не ве прашав и би сакала и ве да објасните дали постои некоја генетска предиспозиција кај луѓето да не слушаат или да се родат со оштетен слух. Да, значи генетски си постои, нели, раѓањето, рецесивни гени, нели, кои што може да бидат рецесивни и доминантни. Добро. Така да имаме нели родители сосема нормални раѓа дете кое што е глупо. Добро. Меѓутоа во текот на животот постои генетска предиспозиција да има одреден човек слабост на слушниот апарат. Што значи во колку луѓето работат во бучава, да речам во фабриките, каде што имаме константна бучава која што е појака од 95 децибели. Кај одредени луѓе, бучавата нема да предизвика оштетување на слушниот апарат. Меѓутоа, кај другите особи ќе предизвика. Значи, зависи од генетската предиспозиција на јачината на слушниот апарат. Така. Значи, кој е поосетлив, кој е помалку осетлив. Така. Ми се чини дека имаме гледачна линија. Добро утро, повелете. Добро утро, повелете. Поздрав до тебе, Марина, и до докторката. Ви благодарам, поздрав и до вас. Е, така, благодарам. Јас имам проблем со слух на, на десното уво. Затоа што бев на аудиограми правеа во Куманово, затоа што сум открива паланка и ајде поблиско. Ми направи, има фошетување од накај до 90 и нешто до 100. Да биде парадоксот поголем, отидов во завод за слух и говор. Таму отидов, чекав цело време додека да дојде некој од персоналот. На крај дојде еден маж и ми рече, вика, ќе одите на клиника, ќе одите на клиника, таму е формирана комисија. Отидов и таму на клиника, тие ми рекоа дека не е формирана комисија. Кој ќе ми ги надомести мене трошоците, што еве сега пак имам проблем со слухот? Значи, едноставно, само трошкови направив и си дојдав дома. Добро.
Е, тоа е. Значи, како така се однесуват со, што викат, со мој термин е лено, тоа е само ветер и магла. И одлично искусство ми изборила. И сега што да правам? Еве, ќе чекам сега пак. Пак поново ќе доаѓам, ама не е тоа, тоа. Добро. Благодарам. Ви благодарам, ви благодарам и вам за зајавувањето. Имајте пријатен ден. Значи, формирана е комисија која што го одредува степенот за нагловост. Комисијата се наоѓа на клиниката Зубо Нос и Грло. Така да УПАТ дава матичниот лекар специјално за комисијата. Добро. Значи, не може ни оториноларингологот да даде УПАТ, туку матичниот лекар го препраќа пациентот, му закажува за комисијски преглед за да се утврди степенот на оштетување на слухот. Јас би сакала во склоп на денешната тема да соопштам еден настан кој што ќе се случи на 22.4.2015 година од 8 часот па до 20. Фирмата Аудитива, генерален застапник за данските слушни апарати, Отикон, организира open house, односно отворена врата, за сите кои сакаат бесплатно да ги пробаат најновите модели од Отикон слушните апарати со големи попусти. За сите посетители, богата, има богата лотарија. Така што ќе можете да се за кажете и термин на телефонскиот број 02-30-61-806. Уште еднаш ќе го споменам телефонскиот број 02-30-61-806 на улица Мајка Тереза, број 7, кај поранешна Воднјанска. Кажете ми, да, пред да ви го пустам прашањето, ми се чини дека повторно имаме гледач на линија. Добро утро, повелете. Добро утро. Повелете. Јас имам проблеми со слухот. Двете уши, возрастно сум 67 години, а проблемите ги имам уште од 28 години, се повредио со второто дете, и имам огромна стопаница, зујање во ушите и некако шумовни, некако вода да имам во ушите. Оде се доктор, аудиолошки центар в Скопје, и потоа преку на вика мора да се навика вртоглавица да мислите, што е дионил капсули, и вика азурењето, на шуморењето, мора да се прикни, се вика тоа не се рску. И сега колко царя, повеќе и повеќе ми света. Се молам докторката, ако може да ме одговори, много болен поздрав за вас. Ви благодарам и ви благодарам и вам за јавувањето и ви посакувам пријатен ден. Јас никако не може убаво да ја разберам. Да, само разбрав, да. Дека имало оштетување после вториот пораѓај. После и дека сега тоа се влошува, дека да. Одела во аудиолошкиот центар. Значи, аудиолозите во аудиолошкиот центар се компетентни да работат со оштетувањата на слухот. И секако дека верувам дека е направено се што е во нивна можност за правилен третман. Останува, нели, бидејќи е пациентката сега веќе на возраст од 67 години, да се утврди најновото, најновиот степен оштетувањето на слухот и да се стави соодветен слушан амплификатор со кој што ќе се овозможи или ќе се олесни животот, функционирањето во секојдневните работи. Така. Добар ден, повелете. Повелете? Во програма сте. Гледачот се исклучи? Да, не се исклучи, не. Добар ден, повелете. Добар ден, детето има крајници. Добре. И трет крајник и викаат дека може ушето да му се оштети слухот, но детето целосно е некако омалаксано и невесело, неведро, диши тешко, брзо. Дали што се добива со крајникот како се опери со третиот крајник и како ние да бидеме спремни, како ние да знаеме дали е тоа од крајникот, дали треба да се снима детето за да знаеме, например, кој е ризикот од операција на третиот крајник, што се добива, што се губи и каде е докторката, докторка за, сакам да знаем кај работи. Така. Ви благодарам за јавувањето, ако тоа беше си, имајте пријатен ден. Вака сега, детенцето што е неволно за игра, ненаспано, сето тоа се должи на тој зголемен трет крајник. Детето не може убаво да спие, бидејќи му е непроодно носето. Третиот крајник се наоѓа позади носот.
Така да детето во текот на сонот спие со отворена уста, има глад за воздух. Значи постојано мозокот останува со помало количество на кислород од потребното што му е. Значи самото дете инстинктивно си ја отвара устата за да може да прими воздух. Меѓутоа тоа хрчи на вечер, се буди, немирно спие, се врти во кревечето, значи е ненаспано. Така да овие дечиња се неволни за игра, постојано се поспани, имаат темни кругови околу очите. Едноставно може да се провери, значи третиот крајник. Постои фиберендоскопија, значи преку носето со едно, тоа е светливо црево, се влегува внатре, тоа е сосема безболно, бидејќи тоа е толку тенко цревце, меѓутоа на врвот има камера, каде што точно може да се види големината на третиот крајник. И не е толку битна големината, колку колкав е тој спрема отворот на епифарингсот, односно на тој горен дел зад носот. Значи, некогаш и голем крајник, ама широк епифарингс, нема детето воопшто пречки со дишењето на нос. Меѓутоа, некогаш и помал крајник, кога е тесен тој простор, доаѓа до обструкција и детето не може нормално да диша на нос. Самата операција на третиот крајник е, нели како и секоја операција, си носи ризик пред се од општата анестезија и можноста за постоперативните крварења. Меѓутоа, денес со напредокот на медицината, таа е сведена на рутинска операција, трае доста кратк временски период, опоравувањето на детенцето е многу лесно и многу брзо, така да обично после интервенцијата, во колку некачи покачена температура, утре дента си заминува дома. Така да, секогаш треба да се види бенефитот за тоа дете. Значи, детето мора мирно да спие, да има доволно воздух при дишењето, да имаме доволно кислород во мозочето, бидејќи тоа треба да се развива и да расте. А исто така, доаѓа во предвид и оштетувањето на слухот, бидејќи ги тој голем трет крајник ги обструира слушните туби, така да заостанува, нели, оној секреторен отич што го велиме, па имаме доведување и до намален слух. Така. Доктор Сања, да не сакавте што нешто да кажете, може? Не, пациентот праша каде... Да, може да ве најде во Медика Плюс, како што спомнав јас неколку пати во емисијата. Кажете ми, бидејќи сме веќе на крајот на емисијата, јас тука би сакала да ви се заблагодарам за гостувањето. Ви благодарам што прифативте поканата. Предпоставувам, односно знам дека ова доста корисна тема за многу гледачи, бидејќи има доста луѓе кои што се соочуваат со еден ваков проблем, па се надам дека на некој начин успеавме да им помогнеме. Па јас сакам само да додадам дека не е само изборот на апаратот кој што треба да се изврши, меѓутоа битно и тимот кој што работи, кој што, нели, ги работи со тие слушни апарати, бидејќи е многу битно таа поддршка, адекватна калибрација, после тоа чистењето на апаратот, нели, да се пациентите добродојдени за да можат постојано да се врши следење и во колку е потребно доаѓа до намалување на слухот, навремено да се калибрира тој слушан апарат за да не им пречи во слушањето. Така. Доктор Сања, ви благодарам уште еднаш и се надевам дека повторно ќе ни дојдете. Ви благодарам на поканата. А вие, драги гледачи, останете со програмата на Телевизија 24 Вести, доколку сте ја пропуштили или може би малку подосна се приклучивте во емисијата, можете повторно да ја погледнете на нашата веб страна 24vesti.mk. Останете со нас и се гледаме повторно утре во истото време. До гледање!